Полициската пракса покажува дека арамиите не мируваат за време на празниците. Продолжениот првомајски викенд пред нас, отсуството на домаќините кои ќе кампуваат низ летничките места или ќе заминат на подолг пат е прилика која можеби крадците ја чекаат за да ги активираат сензорите. Оттука надлежните апелираат граѓаните да го заштитат домот и својот имот, за кога ќе се вратат дома да не бидат изненадени од посетата на ненајавените гости. Апелираме до сите граѓани пред да ги напуштат своите домови, да ги преземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби, односно да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, да ги затворат сите прозорци, сите вредни работи од дворот да ги внесат и заклучат во соодветна просторија, а во случај на подолго отсуство, да ги остават внатрешните и надворешните светла и да го остават клучот кај соседот кој останува дома и на кого му веруваат. Да не се фрла смет на јавните површини, на излетничките места по кампувањето, отпадот да се собере и да се одложи на соодветно место. На одредбите од Законот за јавна чистота потсетија надлежните, посебно да се внимава на опасностите од пожар. При палење на огнови за подготовка на скари, предупредуваме на крајна внимателност поради опасноста од предизвикување на пожари. Од аспект на сообраќајот, надлежните апелираат на почитување на сообраќајните правила и прописи, да се внимава на движењето во колона на возила, на претекнувањето, но и на пиењето алкохол. Потсетуваат дека алкохолот е фактор што ја загрозува безбедноста во сообраќајот, но и причина за инцидентите со кои се ремети јавниот ред и мир.